Митрополитот Антониј, свештеникот од највисокиот круг архиереи на Руската православна црква и најблизок соработник задолжен за меѓународните односи на патриархот Кирил, денес заедно со архиепископот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, господин Стефан, и митрополитот на Брегалничката епархија, господин Иларион, служеа заедничка литургија во духовното светилиште на Истокот, Лесново. Тројцата црковни великодостојници на заедничка литургија ги спои празникот на Свети Гаврил епископ Велички, чии мошти почиваат во Лесново. Литургијата, но и празникот на еден од најновите македонски светители, во Лесново собра илјадници гости од целиот регион. Да, посебно денеска, посветен на празникот на Свети Гаврил и посебно ни чест што сме овде за овој ден. Го почитуваме манастирот. Ние сме од Веница, село Истибања, со отец Горан. Тој не доведе овде, за да се поклониме овде на моштите. Рускиот митрополит Антониј во Македонија присуствува од вчера, но причините за неговата посета не се соопштуваат.